Одлуката на владата да издвои 3 милиони евра за да ги ослободи од наплата на патари на 200.000 возила од Србија според коалицијата Алијанса за албанците Алтернатива е скандалозна. Според Альборн Джемаили, донесената одлука е пристрасна, бидејќи жителите од Полошкиот регион секој ден плаќаат патари на за само 3 километри пат. Кеја ошнја вендим јо и дрет си прбанорат ектире в шатраве, тецилет кту бајни пагес, сикуре 3 километрат калјојн, bëjnë pages kursa ato të jenë të liruara. Mbase mba kjo është një qëndrimi qeverisë si lëmosh, ndajë Sërbisë përshka këtë paftësisë vetë gjatë vaksinimit dhe lëshimit COVID, vaksinave COVID-19 për të ndimuar Sërbisë. Mendoj, mendoj se na kemi mardhënje shumë të mira qinsore me gjithë shtetet, Де јовето ме е србијин, кај ќе се беа дискриминим да ја штетеве вќинјето тира. Поред паролот на владата Душко Арсовски рече дека бројката на картички за патарините достигнала до 200.000 пресметувајќи го бројот на возила кои поминале преку граничните премини од 2019. година. Пресметките се направени преку анализи на поминати возила во предходните години. Ако се земе преди фактот дека минатата година поради пандемијата со COVID-19 границите речиси да беа цело време затворени. Споредбата е направена од 2019-тата, во која имаше рекорден приход од наплата на Патарина и во која транзитира речиси рекордни бројки на возила со туристи, така што во однос на, на бројката од таму е извлечена таа анализа и е дојдена до, до оваа бројка од 200.000 картички во однос на изработката, за тоа е задолжено јавното предпријатие за држави патишта и повеќе информации за тоа ќе добиете таму. Како што велат од владата, на српските туристи им се издаваат електронски картички со кои ќе ги поминуваат патерините. Ова важи само за нивниот транзит кон Грција, но доколку одат во Охрид, српските туристи ќе ги платат патерините. Инако одлуката доаѓа од како Србија донираше на Македонија пакет од 4680 вакцини во период кога во нашата земја немаше ниту еден вакциниран, а подоцна дозволи наши граѓани да се вакцинираат во Вранје и Ниш.